Денеска само беа читани казните на сега осудените, ние уште не сме ја добиле пресудата, треба да ја земаме, да ја читаме, да видиме на што е образложено таква пресуда, па допрва ќе даваме изјава дали сме задоволни или не. Висината, за тоа не можеме сега да ја коментираме. Колкава оштета ќе барате, бидејќи судиката кажа дека имате можност на граѓанска постапка, дали ќе биде? Оштетното побарување, висината на оштетното побарување е кажано уште во воведен говор. Да ја добиеме пресудата, да ја добиеме, вие ја знаете, ако сте ја следеле од почеток, ја знаете висината, ја добиеме пресудата, треба да стане правосилна истата, за да можеме да поведеме една таква друга постапка. Граѓанска. Процедурата за тие лица кои што беа видени во последната видеоснимка е во постапка, во истражна постапка и очекуваме во септември да имаме крајна цел за тоа. Да, да, ново обвинение, пошто во моментот кога било покренето обвинението, за тие лица не постоеле докази дека се вклучени во обидот за убиство на Зијадин Села. Благодарам.